Ги гледам, ги гледам, ги гледам, ги гледам денешниве политичари, се имаат, бе, од пиле млеко, бе. Од ној јајца, од слон урда, од кит икра, немаат шо немаат. Пуни се ко бродови, ко пиратски бродови. Ма какви бродови, бе, ко танкери се пуни. Така и трошат натанкирано. Земи плата 3000 евра, земи патни трошоци 10.000 евра, земи дневници, земи процент од тендери, земи кеш, земи аванта, земи станови, земи деловен простор, земи Ауди, дај го Аудито на комшијата, земи земјиште, дај го на жена ти, земи колбас, дај го на швалерката. Колбас, мислам, од подебелите. Ама души ненаситни се, бе. Тоа газето нивно имат со лажа 24-ка, бе. Само за зимање. Во состојба се дете од мајка да земат и мајка од дете. Како за шо имаат потреба, зависи. Возат бесни мотори, а до вчера паѓале од тротинет, носат скапи одела, а до завчера биле на рецка на тезгата кај Дудуш у Шутка. Пијат 24-годишен виски, а до вчера пија брзо смртка од тезга у Ѓорче, 110 денари литар. Носат кавали патики, а до пред некое време шетаа низ мало со бели чорапи и југопластика папучи со жица врзани. А се заборавија они тоа, бе. Заборавија кога излегоа од калта у нивте, од нојот кај свињте, од лајната кај кокошките. А некои ќе речат, ние сме градски деца. Не, не, не. Вие не сте градски деца, вие сте градски лоповчиња ситни кои сега пораснале у џебои, така се натапкале, па станале лопови крупни, шо би рекле бугарите, арамии на едро, на едро крупни арамии, демек. Гледам некои ликови се утепаа, овај, пување со аута на Фейсбук, со опрема, со слободно време, со пара, додека брачните им другари се до лактови у криминал, у владеачкава структура, нели? И се мисла дека ние сме улави и ќорави, дека ако десетина пушикаровичи им прават лице со лајкови, дека тоа општата состојба, дека сите мислиме така, дека е се добро, дека никој ништо не им замера. А во превод не прават будали на очи и уши, како да не слушаме кој во кој тендер бил замешан, колку милиони со нивна помош исчезнале. А го гледаш типот без работа, ама ко у Холивуд, бе, да е глумец. Тоа е кај нашите политичари, функционери, нивните брачни другари и некои роднини од нивна блиска околина, додуша не сите. Главната карактерна особина им е дека немаат срам, или што би рекол нашиот начитен народ, немаат срам, немаат страм. Со едно големо Т. Страм или срам, сеедно, тоа е забранета категорија кај политичариве. И се гордеат што немаат срам. Тоа било шмекерски, бе, во духот на новото време, тоа било европски, левичарски, да немаш срам значело да си припадник на пупелограѓанство, кое се прима. Го прима за име, за идентитет, за јазик, за народ, за држава, за пасоши. Ама нема срам, важно го прима. Додуша може некогаш малку ќе поцрвени кој ќе го прими, знаеш, она го примеш, ако е така, овај, покрупен. А може некогаш и ќе поцрвени кој ќе најде соодветна партиска врска да заврши работа. Но генерално се тотално оперирани од срам, нели? А срамот е врзан со образот. Кој нема срам, нема ни образ. А кој нема образ, тој нема чувства, значи е бесчувствително гојдо. Значи, ако нема срам, ти си гојдо. Но не би било страшно да си гојдо во денешно време. Битно било да си, нели, говедо или стока, нели, ама пуна кеш стока. Значи, да си говедо, ама пуно кеш, тоа било битно. Со станови, со фирми, со илјадници заебани луѓе, нели, позади тебе, за ти да можеш да имаш пари. Е, се ова е резултат на една работа која што ни еден политичар ја нема дома, иако има се, нели, како едно квалитетно гојдо. Е, што е таа работа што ја нема дома ни еден политичар, а? Сега ќе ви кажам што е тоа. Абе, немаа дома огледало. Да, бе, да, да, обично големо огледало за во ходник, кај што ќе можеш да се огледаш кој си и што си и што правиш, нели? Да се видиш убаво, у целосна фигура. Па таков да те видат и децата, па убаво да те видат роднините и на крај да те видат мајка ти и татко ти, нормално, ако не се исто гујда ко тебе. Огледалото е најважниот фактор за срам, затоа што немаат огледало, Немаат ни срам. Причинско-последична врска. А некои можеби и физички имаат огледало, ама бегаат од него. Затоа што знаат дека како вампири нема да си го видат својот одраз. А се вампири. Затоа што секојдневно без срам и перде му ја цицаат крвта на народот, ограбувајќи го и предавајќи ги неговите интереси, служејќи се со лаги и измами. Абе, фуј, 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 бе! Одвратно! Ми се повреќа од оваа констатација за политичарите, која за жал е супер точна и секојдневно ја чувствуваме на својата кожа. И нема да биде подобро. А ако биде, ќе го почувствувате тоа веднаш по подобрувањето. Едноставно, по предавниците, по продавниците за мебел низ државава ќе снема огледала. Значи, ги купиле луѓе кои сабајле и навечер ќе се огледаат во нив, да видат кои се и што направиле дента. Ако одразот ги пофали, на добар пат се, а ако бегаат од него, тогаш станале како сегашниве. А на сегашниве една народна клетва: да даде горнион да им се скршат огледалата од кои се кријат. Тоа било многу добро за вакви штетници. Ќе имале некој грејс период од 7 години да се покајат. Ако преживеат.